Подложани и верниците од другите населени места во Кочанската котлина денеска со голем народен собор во дворот на црквата го прославија празникот Свети Јован Опсечен, кој е патрон заштитник на селото. Многоброен народ уште синоќа ја посети црквата каде се палеа свеќи за здравје и се искажуваа молитви за среќа и успех во животот. Синоќа се служеше и мрсна вечера за здравје, а денеска верниците се придружуваа на строгите пости. Повозрасните долноподложани, кои се живи сведоци на растежот на овој духовен храм, ја истакнуваат неговата исцелителна моќ, од која аир виделе неброени верници. Денеска сме дојдени, зберени сме сите, овај манастир е многу ефикасно. Кој е болен, лек си најде, најде си ефикасност. Кој не е деца, од имал, од има си дечиња. Кој не е оженен, за сите среќи, за се што помоле Господ, сите желби се испунат од тука. Овај манастир многу одамна постое. Не помтат многу одамна. Моите стари, свекор, свекрва што сам ги затечела, јас сам тука работила 16 години. Некое дете е дојдело од Скопје на гости тука и играли си. И паднало, изгубило се. И кога се освесте, бодне стапче. Викал, тука ќе има водичка и тука ќе има манастир. И дојдели се тука нашите, чичкото, свекор ми, тие старите са били староседелци. Неколку куќи и донесат камења од ридовите и направат мала црквичка. Традиција, сека година месиме си леб, четири фурни леб испечоме, домашен, многу го сакат. И бобчето на денешниот ден се посте, правиме го трлано. Без зејтин, без црвен пипер. Пет казани правиме, пет. А синоќа ни беа шест, оти беше мрсно, месци имаше, јагниња имаме доста корубани, луѓе донесаа и си купиме и ние од тука и многу убаво ни беше. Денеска е Свети Јован Опсечен. И колеме по, зависи колку донесат луѓето јагниња, донесат, има корубан три брава колеме, по пет казана манџа правиме. Народ, синоќа расипа времето, дожд што заврна, инаку е многу. Инаку домаќините во Долни Подлог денеска пречекуваа гости, роднини и пријатели, бидејќи токму празникот е можност меѓусебно да се извидат, да поразговараат за тоа што поминало и да си посакаат поубаво утре. Најсреќни сепак се оние кои поради разни причини го напуштиле селото, но во вакви празнични прилики се враќаат на родните огништа и ги разбудуваат спомените.